Обединети повторно после 25 години, членови на првата македонска експедиција која се искачила на Монт Еверест, подзаборавени меѓу себе, се подсетуваа на сето она што се случило за време на искачувањето на највисокиот врв на светот. Алпинистот Надир Мурсели беше поттикнувач за одбележувањето на овој јубилеј. Присутни беа сите членови од таа експедиција и двата гостина кои доаѓаат од Хрватска и од Словенија, кои во 1989 беа учесници на првата македонска хималајска експедиција на Монт Еверест, највисокиот врв на светот. Организатори бевме јас и Сашко Кедев. Јас како алпинист, член на планинарскиот клуб Љуботен, Сашко исто како трет македонец што си има искачено на Монт Еверест, воедно и првиот што го има повторено рутата што се искачи Димитар Илиевски мурат. Илјадници метри одевме необезбедени, без јажиња. Во некои моменти влегувавме во снег до половината, но желбата да се стигне на врвот беше посилна од се, раскажуваа Виктор Грошелј и Стипе Божиќ, кои биле дел од експедицијата на кобниот пат кога се вратиле без еден член, битолчанецот Димитар Илиевски мурато. Било е у другој половици пуно дубоког снега, па смо онда требали пртити и тако, али тај осеќај стајање на врху конечно кога смо дошли е бија фантастичен. На втората половина од патот кон врвот имаше длабок снег. Чувството кога стоиш на врвот беше фантастично. Иако бев по втор пат на највисоката планина на светот. Кога ќе застанеш горе, стануваш највисокиот човек на светот и тоа е навистина многу убаво. Потоа настапи најтажниот момент кога почнавме да се спуштаме надолу. Можам да речам дека Диме беше во подобра кондиција од мене. Му викав да ме причека, но тој тргна на кај јужниот врв. Отиде надолу и јас никогаш повеќе не го видов. Откако се спуштив долу во последниот шатор, го чекавме уште 2 дена, но не се врати. Со секоја минута стануваме се позагрижени и депресивни. Знаевме дека таму човек без опрема за спиење и без шатор не може да ја преживее ноќта. Како што обично се случува на хималаите. Секој триумф со себе носи трагедија. Сето тоа многу не зближи нас останатите. Наравно, сваким сатом или сваким минутом смо постајали све забринути и депресивни, jer smo znali da čovjek tamo bez opreme za spavanje, bez šatora ne može preživjeti noć. I ekspedicije su, mogu reći, jedan odličan начин. Експедициите се, можам да кажам, еден одличен начин добро да се запознаеш со многу луѓе. Стануваме вистински пријатели, а тоа секогаш не прави среќни и изненадени. Се спријателуваш со луѓе од различни средини. Денеска сме тука да ја прославиме 25 годишнината. Навистина ми е драго што не повикаа. Многу добро се чувствуваме. Експедициите се најдобар начин за дружење, споделување искуства, помагање. Предизвикот со кој се соочуваат ги прави само посилни. И како што и алпинистот Стипе истакна, искачувањето на највисокиот врв те прави највисокиот човек на светот.